9 пратеници, сите 99 за, воздржани нема, против нема. 5 минути им беа потребни на пратениците да го изгласаат она што лидерите на партиите го договараа со месеци наназад. Едногласно и без дискусија беше избран новиот состав на Државната изборна комисија и беа усвоени измените кои ги условуваше опозицијата во Законот за влада и Законот за финансирање на политичките партии кои беа договорени на лидерската средба во понеделникот. Имињата на членовите на ДИК се оние кои веќе беа соопштени во јавноста. Председател на комисијата е Оливер Дерковски од ВМРО-ДПМН, а подпредседател Дитмире Шеху од ДУИ. Членови на комисијата се Елизабета Постоловска од ВМРО-ДПМН, Борис Кондарко, Јанакије Витановски и Радица Ристевска од СДСМ и Енвер Салију од БЕСА. Овој состав на комисијата има 6-месечен мандат и ќе има ингеренции само околу најавениот референдум за договорот со Грција. Со 100 гласа за, парламентот по скратена постапка ги изгласа измените во Законот за влада на кој жестоко инсистираше опозицијската ВМРО-ДПМН. Со овие измени пред секои наредни парламентарни избори ќе се формира техничка влада по пржинскиот модул, а премиерот ќе даде оставка на 100 дена пред денот на гласање. Едногласно, но со еден глас повеќе, беа усвоени измените во Законот за финансирање на партиите. Пленарната седница требаше да се одржи во понеделникот, но беше откажана од како опозицијската ВМРО-ДПМН не ја достави листата со кандидати за членови на ДИК, а преговорите помеѓу пратеничките групи околу законските измени завршија неуспешно. На парламентот му останува уште една задача, а тоа е да го распише референдумот. Според најавите, пленарната седница на која што ќе биде официализиран датумот за референдумот, ќе биде закажана до крајот на оваа недела.